Сместено на падините на Скопска Црна Гора, на 10 километри од Скопје се наоѓа селото Брњарци, раздвоено од Арачиново со издаден рит. Брњарци со околу 400 жители и македонци впишани на последниот попис е познато по изворите со кисела вода и билата купола на селската црква Свети Петар и Павле. Поради големата обработлива површина, значаен дел од мештаните се занимаваат со земјоделство. Животот за оние што останале да живеат во селото вела дека е тежок. Земјоделие и на работа претежно идат на работа и кој не е на работа, земјоделие работа. Тешко е. Нема услови. Праќаат некој давачки без потреба после 3 години, 4 долгови некои што не постојат. Великденските празници донесоа непријатно за оние што ги посетија селските гробишта да им оддадат почит на починатите. Таму ги дочекала непријатна слика. Голем дел од надгробните плочи биле искршени. Иако се наоѓаат во атарот на селото Брњарци, гробиштата во ова село и годинава мета на вандали. Голем дел од надгробните споменици повторно се уништени. Мештаните вела дека ни затекнуваат прв пат ваква гледка. Сквернавењето на гробиштата се случувало често. Многу пати барале помош од надлижните во Газибава, по чија управа е селото. Секогаш пријавувале и в полиција, но никој не им помогнал. Иако, како што велат, е познато кој стои зад вандализмот. Тоа има кршени пред 3-4 години, може и повише. Пријавено беше полиција, беше командирот. Рекоа да се загради мрежата, полно се тури друга мрежа. Меѓутоа, ми ја ставиме парчиња, го заградихме. Еве, сега пак истото. А тоа се прави ноќе. Кој го излезе да го види да гледа таму, ноќем прави. Ова се случува секоја година. Без разлика дали е христијански празник или без разлика што да е. Пријавуване у полиција 100 пати виш. Полицијата не презима никакви мерки. Полицијата знае кој го работи ово. Од Министерството за внатрешни работи вела дека случајот со оштетените надгробни споменици е пријавен и дека се преземаат мерки за да се пронајдат сторителите. Освен секојдневните проблеми со кои се соочуваат жителите на Брњарци, село обкружено со недупрена природа, но и функционални асфалтирани патишта, за да се стигне и влезе во него. Сепак, негрижата се забележува и по депонијата на влезот.